Активистите против изградба на рудници од Струмичко ја поздравија одлуката на владата да го одбие барањето на Euromax ресурси за добивање дозвола за експлоатација на бакар и злато на планината Огражден кај Ловица. Бараа да се раскине и договорот за концесија, а сериозно да се размислува и одземање на втората концесија. Митко Ристоманов од Здрава Котлина тврди дека дотогаш блокадите ќе бидат ставени во мирување, но ќе има патрули за да не се работи на концесискиот простор. Ние повеќе нема да блокираме просторот горе на падените на планината Огражден, меѓутоа ќе имаме наши патроли, наши луѓе кои ќе бидат таму во случај пак ако се активира нешто да действуваме. Сепак треба да знаеме дека има уште една концесија важечка до 28 јануари 2020 година. Не веруваме дека за во толку краток рок тие ќе успеат да ги пребрат сите потребни елаборати, документации за да поднесат ново барење за експлоатација. Така да ќе бидеме будни и ќе се очекаме уште 15 дена официјално да ја видиме таа одлука. Поради недоставена комплетна документација, владата вчера констатираше дека се исполнети законските услови и донесе одлука да го одбие барањето на Euromax Resources да добие дозвола за експлоатација на руда кај Ловица. Портпаролот Муамед Ходжа денеска на пресконференција соопшти дека по жалбениот рок од 15 дена, владата ќе го раскине и договорот за концесија, а на седницата не се разговарало за евентуалните штети. Од компанијата Euromax Resources засега без коментар по владината одлука. Се уште официјално не сме ја добили одлуката на владата и се воздржуваме од било какви коментари, информира од компанијата Euromax Resources. Повеќе од две години траја протестите на активистите против рудникот и Ловица во Струмичко, на кои постојано бара од државните институции да се раскине договорот и да не се отвара рудник во најземеделскиот регион во државата.